потписи. Секој предлог за да премине во закон за ново решение на македонскиот грб, повторно ќе бара двотретинска поддршка од пратениците во Собранието. Актуелниот состав на Собранието не ветува таква согласност. Политичарите кои досега не се согласија околу понудените решенија за македонскиот грб и денеска сметаат дека сѐ уште не е време ова прашање да се актуелизира. Ако не се создаде атмосфера да можеме да донесеме нов грб, јас немам забелешки, нека си остане и сегашниот. И да не се вознемируваме околу сешто. Имаме општ консензус, барем за избор што ќе не претставува нас. Земете ги другите држави од поранешниот СФРЈ. Сите на многу едноставен и многу мирен начин се определија за традиционалните символи. Традиционален символ на македонците е лавот. Претпоставувам дека ВМРО е цврсто укопан, да речем, во својот став за нивниот партиски символ да се аплицира на грбот. Меѓутоа, во оваа ситуација со бројот на нивните пратеници не гледам дека е тоа можно да се направи. Треба да го почитуваме институтот конкурс на кој уметници, историчари, графичари, хералдичари, сите оние кои се занимаваат со тоа ќе понудат решенија од кои ние ќе избереме. Инаку, ако ние како политичари го цртаме грбот, мислам дека е катастрофално. Колку и да има вистина во последната реченица на политичарот, последниот збор сепак не е во рацете на стручните луѓе. За нив, новиот грб на државата ќе произлезе по една сериозна анализа на наодите во оваа држава за традиционалните символи, во која лавот и сонцето пред него како символи се неспорни. Македонската држава не може да биде без грб. Нашите паспорти, кои сега ги имаме, остануваат можеби единствени, реткост е тоа во светот, што се без грбот на државата. Најпосле треба да се направи еден заеднички консензус во однос на грбот и да се земе земскиот грб со кој ќе се стави амблемот на македонската држава. Според тоа, мислам дека лавот во формите што се дадени со хералдиката од 16-тиот, 17-тиот и 18-тиот век и кои традиционално живееле во македонската претстава, да биде земено и денеска во современа Република Македонија како грб на државата. Спорот е во партиските несогласувања дури и околу историските факти за традицијата на оваа држава. Дали традиционалните македонски символи ќе ја претставуваат Македонија и на грбот на новата самостојна држава сепак е политичко прашање, кое во Македонското собрание ќе почека на некои посложни времиња.